Почитувани, ги следите вестите на Канал 8. Добродојдовте. Во Виница се одржа локална конференција посветена на грижата на најмладите. Работната средба „Виница, општина посветена на децата“ е дел од проектот во кој се вклучени уште четири пилот општини во државата. Општина Виница беше домаќин на локалната конференција „Виница, општина посветена на децата“, чија цел е да се промовира инклузивна и поддржувачка животна средина за најмладите преку споделување на постојни позитивни практики за детско учество во општествената заедница. Работната средба беше дел од проектот „Место за растење, општини посветени на децата“, чии носители се Првата детска амбасада во светот Меѓаши и Центарот за семејно и детско згрижување КМОП од Скопје. Како гости на конференцијата учествуваа и претставници од општините Велес и Кисела Вода. Идејата е да се креираат стратешки и акциски план за општина Виница, како би се вклучиле потребите на младите и како би се реализирале истите, нели, не е целта само да разговараме, идејата е истите да бидат реализирани. Ние веќе во изминатиот период сме разговарале со децата и особено со децата од Виница, сме имале работилници каде што, нели, сакавме да го слушнеме нивниот глас, кои се нивните потреби конкретно за општина Виница. И она што може да заклучиме е дека децата знаат што сакаат, знаат што бараат и знаат што им треба. Точно си ги знаат нивните потреби и точно знаат да ги адресираат до општината. Јас би сакала да искористам прилика да споделам дел од нив. Се надевам дека во понатамошната работа на проектот и, нели, со формирањето понатака на панелите и на групите за дискусија и работните групи за креирање на овој стратешки план, ќе добиеме нови предлози преку инклузивен процес, преку вклучување на децата во одлучувањето и вклучување на децата во давање на конкретни предлози, конкретни активности како би се оствариле нивните права во општина Виница. За важноста на учеството на децата во процесите на носење одлуки во локалните средини се осврна претседателот на Првата детска амбасада во светот Меѓаши Драги Змијанац. При тоа тој пренесе досегашно искуство и идеи како општините можат да ги вклучат младите, а како главен проблем во Виница и регионот го истакна иселувањето во западноевропските земји. Градоначалникот на Виница Миле Петков нагласи дека општината е подготвена да помогне за сите прашања поврзани со децата и младите, особено во поглед на образованието и подобрување на условите во училиштата, креирањето стратегија за децата, а при крај е и постапката за оформување локален младински совет. На конференцијата во Виница се разговараше и за грижата за менталното здравје на децата и младите, нивните активности во предшколска и школска возраст, како и за младинскиот активизам во руралните средини. Заклучоците од средбата ќе помогнат во изготвување локален стратешки план за унапредување на правата на децата и нивно вклучување во локалното планирање.